Од денеска крстосниците во Скопје ќе ги регулираат кандидатите за полициски службеници по претходно изготвен план, а како дел од курсот за основна обука за полициски службеник што се одвива во Центарот за обука во Идризово. Практичната обука за физичка регулација на сообраќајот ќе се одвива на неколку централни крстосници во Скопје. Како што соопшти МВР, во период од 9 до 15 часот, денеска, утре на 22, 27, 28, 29 мај годинава, на крстосниците кај Сајмиште, железничка станица, Црвен крст и Стара рампа, кандидатите за полициски службеници заедно со четворица полициски службеници од Одделението за безбедност на патниот сообраќај при Единицата за безбедност на патниот сообраќај ја реализираат практичната обука за физичка регулација. Физичкото регулирање на сообраќајот, каде што секој кандидат треба да регулира сообраќај заедно со полициски службеник околу 5 до 10 минути. За таа цел од МВР ги замолуваат граѓаните да имаат разбирање и трпение кон кандидатите за полициски службеници при изведување на практичната обука.